Глаукомата е сериозна офталмолошка болест. Тоа е втора причина за слепило кај населението на светско ниво. Знаете дека секоја година ние ја активно организираме ова акција, тоа се недела за борба против глаукомот. Ние имаме чест во Штип да биде завршната акција, да завршиме со мерењето на бесплатно притисок кај населението. Значи, морам да потенцирам дека многу е битно, значи, да знаат граѓаните дека глаукомот е опака болест, не предизвикува болки, не предизвикува пореметување на видот во почетната фаза, нема црвенило на окот, нема чешење, јадеш, нема никакви симптоми, а перманентно го оштетува очниот нерв. И знае да биде толку опака, да кога пациентите ќе дојдат кај очен лекар, да имат сериозни нарушувања на очниот нерв и со тоа да имат траен губиток на видот. Единствен апел до граѓаните еднаш годишно, бесплатно или со упут во било која офталмолошка координација, да си го проверат очниот притисок, се со цел рано откривање, значи скринингот е тука број 1, да можеме да ги фатиме у почетна фаза и со успешна терапија која имаме на располагање, капки кои се дават, евентуално и други терапија кои има потреба, кај посериозни состојби и до оперативни захвати, се со цел да се одржи нормална тензија во окото и да немаме губиток на очниот ткиво, на очниот нерв. Ова е една активност која што ни представува чест и задоволство да ја поддржиме и која што верувам е од големо значење и за нашите студенти од аспект на нивната едукација, можноста за практична работа и за нашите граѓани, односно за средината во која што функционираме, бидејќи им овозможуваме професионални прегледи кои што им помагаат да го зачуваат здравјето и на тој начин служиме токму на една од главните цели на универзитетите, а тоа е да го подобрат живеењето во средините во кои што функционираат. Иве да се приклучиме исто така на акцијата во Штип, која што во седничка соработка за да одбележиме неделата на глауком. Знаеме дека цела недела во повеќе градови се направени повеќе акции. Денеска е во Штип и многу ни е драго што еве во соработка со колегите ја одбележуваме неделата овде со бесплатно мерење на очен притисок. Да, мора да се напомене дека се повеќе и повеќе, многу е зголемен бројот, баш заради тоа сакаме да алармираме за постоење на ова заболување. Границата е поместена, значи пред неколку години тоа најчесто се јавуваше глаукомот над 50-60 годишна возраст, сега е проблемот што ја зафати таа една работна група од 40-та до 50-та година,